Жителите на Косово повеќе нема да чекаат ред за визи кога ќе сакаат да отпатуваат во некоја од европските земји. Земјата е на чекор до визна либерализација откако денеска Европскиот парламент одлучи да се отворат преговорите за да се олесни овој процес за Косово. Известувачот за либерализација во парламентот Тања Фајон пред гласањето побара поддршка од пратениците. This is not a final vote. However, the credibility of this house is very much at stake. Kosovo has fulfilled all the criteria for visa liberalization and now is our job to deliver. We have done the same in all other cases such as Moldova, Ukraine, Georgia, and I ask you to vote in favor and approve the mandate of LIBE committee. Kosovo citizens deserve that. Thank you. Процесот се уште не е завршен. Сега европратеничката Фајон ќе ги води разговорите со земите членки, а за конечната одлука треба да се изјаснат сите министри за внатрешни работи. Првично беше предвидено за визната либерализација на Косово да се гласа во октомври, но парламентарните групи побараа работата да се забрза. Првиот состанок ќе се одржи во текот на наредната недела, а процедурата ќе заврши за 6 месеци. Според Европската комисија, Косово ги исполни сите 95 критериуми и во јули беше предложено да се либерализира визниот режим за земјата, чии граѓани единствени во регионот не можат да патуваат без виза во земјите на Шенген зоната. Косовските власти ја поздравија денешната одлука на Европскиот парламент. Ова е јасна порака и за другите институции кои одлучуваат во Европската унија, рече председателот Тачи. Тој е уверен дека граѓаните на Косово по долгиот и напорен пат за кратко време ќе бидат рамноправни со сите граѓани во европското семејство. За министерот за надворешни Пацоли, Приштина надминала уште еден предизвик.